Благодарам, почитуван претседател, почитувани колеги пратеници. Денес пред нас е предлог закон со кој се врши измена и дополнување на законската регулатива во делот на педагошката документација во основното образование. Суштината на овој закон е јасна и потребна: усогласување на образовниот систем со современите дигитални процеси, како и подобрување на ефикасноста, транспарентноста и сигурноста во водењето на педагошката евиденција. Во предложените измени се предвидува воведување и уредување на електронско водење на дневникот и педагошката евиденција, јасно дефинирање на видовите документи кои се водат во основното образование, можност свидетелствата и другите јавни исправи да се издаваат во електронска форма, согласно прописите за електронски документи и електронска идентификација, како и дополнително уредување на контролата врз користењето на буџетските средства. Овој закон значи модернизација на образовниот систем, намалување на административниот товар за наставниците и училиштата, но и поголема достапност и сигурност за учениците и родителите. Особено е важно што со овие измени се овозможува дигитализација на процесите без да се ускрати правото на граѓаните кои ќе побараат документите да ги добиваат и во хартиена форма. Почитувани колеги, станува збор за закон кој не создава дополнителни финансиски импликации, не е обемен и има за цел да унапреди постојаната состојба. Затоа сметам дека се исполнети условите овој предлог закон да се разгледа по скратена постапка. Ви благодарам.